Во саботата заврши екстерното тестирање во основните и средните училишта. Основците од девето одделение веќе се здобија со резултатите од тестирањето, порано во однос на другите ученици, од причина што пред нив претстојат уписи за во средно образование, кои што се закажани за 28 и 29 јуни. Тестираните ученици кои не се задоволни од резултатите од екстерното имаат право да поднесат приговор. Согласно динамиката која ја даде Државниот испитен центар, денеска се објавени јавно резултатите на деветоодделенците од екстерните проверувања јунска сесија учебна 2015-2016 година, односно денес тече рокот од три дена кога ученикот, односно родителот, старателот може да поднесат приговор или да побараат увид во одговорените прашања на ученикот. Останатите резултати од спроведеното екстерно тестирање учениците ќе ги добијат на 17 јуни.